Одлично минав, одличен престој, одлично пливање. Значи, мисијата на овој годишно започнување на маратони, мисијата наречена Албанија, прв маратон нели, во Албанија, на прв маратон на Јонското море, прв ран, толку ран маратон, успешно заврши, го испивав маратонот вообичаено солидно и можам да ви пренесам некои импресии од сето тоа. Се пријавив на не знаеше нели како ќе биде водата потопла, поладна. Се пријавив на средна патека, медиум, така наречена, на 4000 метра, 4 км. Испливав со солидно темпо, вообичаено мое темпо, значи 1 час 40 минути 0,2 секунди. За прв пат имавме хронометар, значи точно прецизно мерење на времето. Еден одлично организиран маратон од италијаните, они беа најбројни на самиот маратон, екипата на Италија. Вкупно бевме 39 натпреварувачи од 4 земји, најмногу италијани, 30, 5 бевме македонци, јас од Кавадарци и 4 пливачи од Скопје, Лирија, значи албанци од Македонија. Тројца беа молдавци и еден турчин. За чудувачки немаш ни еден од земјата домачин и самиот маратон, иако одржан нели, во Оксамил во Албанија, беше организиран од италијани, од италијанска екипа, така да кажам, така да може би и тоа, не знам зошто, али во секој случај солидна, една доста солидна организација, еден прекрасно организиран маратон, една прекрасна патека, добро одбележена, една солидно прекрасна вода, со едно 20 степени, 20 степени за овој период за чудувачки солидно топла, така да чиста, провидна, морето беше мирно, фантастично, како да пливаш во аквариум, значи нешто феноменално, познато е Јонското море по својот квалитет, по прозрачноста, тиркизната боја на водата, така да едно уживање просто да се плива. А до крајот на месот, меѓународен можеби че има, можеби че нема, зависи дали ќе заминам за две недели за Хрватска или можеби че има еден наш маратон, дали Маврово или Мантовско езеро. Има два српски во почетокот на јули, ги најавив нели Ада Меѓица Белград и Кањежа. И еден нов маратон сега добив покана од мојот пријател Мијич од Србија, тоа е во Брчко, на реката Сава, 9 км се плива, тоа е еден нов маратон, тоа е на 15 јули, па потоа има нешто Бугарија. Па Хрватска секако ќе одам, значи планирам ли агента, ја менувам од околностите, од објективните околности, моите слободно време и финанси. Во Хрватска се планирани секако 2-3 маратона, ова прво е сега што би можело да се плива е Сплит и Кострена. Тоа се два маратона на една поголема оддалеченост, значи 300-400 км се оддалечени еден од друг, тоа создава малку потешкоти, еден за друг се, на 17-18 јуни. Ако тоа евентуално не успеам да го остварам, сигурно би остварил на крајот на јули или во август хрватски 2-3 маратона, па и планирам еден грчки маратон, соло маратон, сега во летото, тоа е Платемона, кај што има многу наши, а и оно што го спомнавте, касниот маратон во Никити, тоа е негде на крајот на ноември месец. Разговаравме, имам контакти и со Маврово, веројатно и со Манто нешто ќе организираме. Маврово ќе биде, мислам, сигурен, би сакал да бидат и двата. Секојаш сакам и задоволство ми е да информирам и нашите почитувани гледачи од нашиот град за сите активности во пливањето. И ги поканувам барем на овие наши македонски маратони да го постат, да видат колку тоа задоволство да се остварува еден маратон. И со задоволство и со, како да кажам, и со ентузијазам, мислам да остварам што повеќе маратони ова лето.